кој на протестите, каква е улогата на невладиниот сектор, а каква на политичките партии, дали како невладиниот сектор ја загрозува моќта на партиите и дали се тие идна политичка сила. Во Клик Плус дебатираат Магдалена Андоновска од Универзитетот за туризам и менеджмент, Зоран Василевски од партијата Левица и Дона Костуранова, граѓански активист. Вечерва 22:15 на телевизија 21.